19 договори за субвенционирано вработување беа подпишани денеска во Тетово. Оваа година огласите на агенцијата опфаќаат две мерки за субвенционирање на вработувањето. Првата мерка е субвенционирано вработување или субвенционирање на вработувања на постојни фирми. Денеска ќе подпишеме договори со 8 фирми за 11 вработувања, а исто така во втората мерка од оперативниот план самовработување со кредитирање од 25 апликанти во првиот оглас 2014 година, 11 добитни лица, значи веќе ќе отворат нови фирми и ќе се самовработат со кредитирање, така да сите тие ќе добијат парични средства во висина од деловните банки во висина од 185.000 денари и ќе се појават како нови правни субјекти на пазарот и така ќе го остваруваат своето право низ тековните процеси кои што следуваат. Оттаму потенцираат дека апликантите стануваат се поквалитетни, а со тоа и поголем е бројот на успешно реализирани субвенционирани вработувања. Во 2008 година имаше голем наплив на сите што може да бидат бизнесмени и што не може да бидат бизнесмени. Но со текот на времето се сменија условите, се сменија и практиките, но се сменија и квалитетот на апликанти. Значи од апликација во апликација, од оглас во оглас се поквалитетни, поквалитетни имаме апликанти кои што вистински обстојат на пазарот, работат и заработуваат за себе и своето семејство. Оваа година бројката на апликанти споредено со минатите години е поголема за 30%.